неговата теза и неговиот наслов на Ковачевски е 2023 година ќе биде година на економски пресврт и најавува дека 2023 година ќе има раст од 2,9% на бруто домашниот производ. 2023 година наместо со 2,9 завршува досега барем со 1,6% бруто домашен производ. Раст до крајот на годината ова може да биде и пониско. Доволно е да кажеме дека има зголемено плати. Вашата минимална плата беше мизерни 9000 денари. Вие ги рачунавте луѓето како робови, така да сите тие што сакаат да инвестираат во нашата држава ја има етикетирано како држава со ефтина работна сила. Минималната плата сега во март треба да изнесува 22000 денари, просечната плата е веќе повеќе од 650 евра, така да мислам дека разликата се гледа, посебно вие кои сте биле, лично вие кои сте биле многу долго на оваа власт,